Крвта ни ја испивте. Доста е. Скапан систем, ева на лопови, скандира револтираните граѓани против поскапувањето на струјата. Со блокади на неколку раскрсници ни Скопје, со возила, пеш или на велосипед, демонстрантите го изразија револтот поради, како што велат, лошиот потек на државата. Протестот почна кај Мавровка, заврши пред Министерството за правда. Неколку часа блокирани беа крстосниците кај Судска палата и кај Палома Бјанка. Да прекина ова ајдучка работа, ова, не знам, кражба, ова е... Кражба на граѓаните. Да, кражба на граѓаните и да престанат, ако е фер Заев, дека мисли дека тој е добар премиер сега за сега, нека го направи ова, нека направи други работи за доброто на за сите граѓани. Не да зборува само ја ова го направив, ја тоа го направив, а на крај излегува дека ништо не направил за граѓаните, само своите џебови ги полна. Граѓанските организации уште еднаш побара од регулаторната комисија за енергетика да ја врати старата цена на струјата, но и да ја намали наместо да ја зголемува. Организаторите освен што се противат на ваквата одлука на регулаторна, бараат и нејзино итно распуштање. Значи гледате разни експерти кои што се стручњаци во таа област тврдат дека ова поскапување е неоправдано. Ние сакаме да пратиме една порака дека не може веќе во Македонија која е членка на НАТО и членка и станува членка на Европската унија, почнуваат преговори да се носат вакви одлуки за покачување кои што директно влијат на стандардот на граѓаните без никаква дебата преку ноќ во еден вакуум простор каде што нема ни влада, нема ништо ни собрание. Апелираме да надвладее разумот, бидејќи верувајте, тие состаноци кај што присуствуваме има разен ревот на граѓаните. Активистите подсетија дека бараат и ревидирање на старите налози за плаќање на сметки од пред 15 години, како и да се тргне обврската за плаќање камати за должниците. Инаку ова е трет протест против поскапувањето на струјата, но борбата продолжува, најавија демонстрантите. Освен во Скопје, протести се одржа и во Тетово, Прилеп, Битола и Кичево.